Во близина на бензинската помпа Екоил на површина од 5000 метри квадратни никна нов производствен објект на американската компанија Amphenol Technology Македонија. Во него ќе се произведуваат кабли за сигурносни перничиња кои ноѓаат примена во автомобилската индустрија. Со новиот производствен капацитет се остваруваат плановите за проширување на американската компанија која во Македонија стартуваше во 2013 година. Новата фабрика припаѓа во групата наречена Amphenol Automotive Group, а во неа е инсталирана најсовремена опрема за работа. Имаме потреба од оператори во сите 4 производствени единици, како и за тим лидер во производството. Значи, сакаме да ги повикаме сите гледачи на вашата телевизија, за да дојдат слободно, да аплицираат и да се запознаат со условите кои ги нудиме и да бидат дел од нашиот тим. Компанијата Amphenol очекува до крајот на годината бројката на вработени да се зголеми до 1300 лица, не само од Кочани, туку и од соседните општини. Планот за до крајот на оваа година во однос на вработувањата е да бидеме 1300 вработени. Поради зголемениот обем на производство е и проширувањето на производствените капацитети и изградбата на нов објект, при што наскоро дел од производството ќе биде релоциран во новиот објект, што се наоѓа недалеку од постоечкиот, поточно позади бензинската пумпа Екоил кај село Тракање. Како што се зголемува потребата за нови вработени, одлучивме да го прошириме обсегот на регионална основа, вклучувајќи и кандидати од Виница, Виничко и Стибања. Превоз за нашите вработени од овие места ќе биде обезбеден почнувајќи од 4 јули. Со оглед на фактот што развојните планови на Amphenol нема да застанат тука, може да се очекува овој индустријски гигант да ја апсорбира целокупната работна сила во регионот, со што ќе го ублажи проблемот со невработеността и ќе обезбеди екзистенција за голем број семејства. Покрај тоа, во современите индустријски капацитети се создава конкурентна работна сила која може да се носи равноправно со она од развиените европски земји.